Програмата за 26 юли. Започуваме во 5 часот со музика од плочи. Ќе слушате мелодијата на Шарл Азнавур, Вивр авек туа. Прогноза за утрешното време. Сончево и топло. Драги слушатели, ви пожелуваме добра ноќ. Зборува Радио Скопје. Ви се јавуваме од импровизираното студио со својата прва емисија по катастрофалниот земјотрес, што утринава на 26 јули во 5 часот и 17 минути го снајде нашиот град. На улицата Ѓуро Ѓаковеќ, број 23 во Скопје, на 26 јули во далечната 1963 година, 16-годишниот Сашо Бањански заедно со своите родители безгрижно спие. Помладата сестра Светлана во моментот е на гости во Кавадарци. 5 часот и 15 минути. Сашо е во собата на сестра му, наеднаш се буди од болка, вазната која е недалеку од креветот го удира по главата. За хаосот кој што се случува наоколу, во тој момент мисли дека е проблем со изградбата на зградата. Не е свесен за тоа што следи. Две минути подоцна, се се урива пред неговите очи. Цели 7 часа, Сашо е затрупан по дурнатините. Имаше па еден земјотрес во 5.15. Што после го дознав јас преку вести, преку други луѓе, има една вазна одлета од легалот и ме удри во глава. И таа ме разбуди. Ме удри и бев тука, бе, гледате, имам пластар. Се бев удрен. Ме разбуди и гледам, устарот се ниша. Што се случува? За зборот земјотрес тотално сум го заборавил. Трчам према вратата, не можам да отворам, набија ме. Трчам према другата врата, према дворот, имавме тераса. И таа набија ме. Па се ваќам назад, да видам со сила да ја отворам. Не знам што се случува. И наеднаш се струполи све. Пред камерата на Алфа 72-годишниот Сашо Бањански сведочи за кобниот датум 26 јули, кога во 5 часот и 17 минути срцето на Скопјани за момент застана и за секогаш остави трага во нивните спомени. Болна рана која никој не сака да се повтори. Прво ми реагира желудецот. Знаеш, тука ми се ствара болка. Не знам како да ти ја објаснам. Значи, тешко ја чувствувам. Тој период не можам никога да го заборам. И кога имаше земјотреси во Бањава, кај сега, или тука која беа пред 2-3 години, имаше некој така кој скачава во луѓето на улица. Абе тоа не се беше. Тоа е запечатено за цел живот. Нема што да го извршиш. А не можам со збори па да го објаснам чувството. Не дај Боже да го заживе некој. Тоа не се објаснува со збори. Тоа само тој што бил под рушевини може мене да ме разбере и ја него да го разберам 100%. Вие само можете да ми верувате, затоа што факт е, да си пет плочи врз тебе да бидат, не можеш да биде тоа весело и убаво. Набрагу тој бил спасен. Спасени били и неговите родители. Сашо оди да студира во Сараево, по година дена се враќа во родниот град Скопје. По краток период го губи својот татко, кој според неговите тврдења умира од стрес и тага. Бањански вели дека секоја година на овој ден со болка во срцето се присетува на ужасниот земјотрес со 9 степени според Меркалиевата скала и магнитуда од 6,1 степен, во кој на 1000 жители ги загубиле животите, а огромен број луѓе, меѓу кои и семејството на Сашо, останале без кров над глава. Тој сега живее со својата сопруга Данка во Трнодол на локација која им била доделена како помош од Сојузот на црквите на Европа, во знак на солидарност.